Сакам кученце, желка и змеи. Јас сакам топол дом. Купете полиса за домаќинство од Осигурување Македонија и помогнете за реновирање на еден дом во СОС Детско село. Тука сме. Осигурување Македонија, Vienna Insurance Group. Според очекувањата, успешно го решивме првиот натпревар против Јапонија на Мундијалот. Сега не очекува Бахрејн, тоа е една азиска репрезентација со европски, со примеси на европски стил на ракомет, како против нив? Па добро, сега не очекува тотално различен противник од вчерашниот, треба да ги насочиме мислите кон нив. Денеска, еве, трениравме, одработивме еден тренинг каде што се спремавме за Бахрејн, за нас една непозната репрезентација, но сега не сме играле со нив. Мислам дека имаме доволно време да се спремиме. Ќе биде тотално, мислам, според мене различен меч отколку со Јапонија, така да на нас останува да се спремиме, да ги слушаме инструкциите од нашиот селектор кој ќе ни ги укаже за мечот и да извојуваме победа. Вчера примивме многу голови од брз центар. Сметаш дека сега и другите селекции ќе ја користат оваа тактика против нас? Па тоа не знам, не сум сигурен. Јапонија, тоа е нивниот стил на игра, они највеќе голови, да кажам, постигнуваат од таа брза транзиција, брз центар, така да тоа е нивната игра и, но мислам дека сепак крајниот резултат покажа дека 10 разлика победивме, значи добро сме се спремиле за нив и добро сме се подготвиле, така да ќе размислуваме понатаму и за останатите противници. Победата на Хрватска против Исланд, претпоставувам дека го проследи тој натпревар и видовме со каков квалитет двете селекции располагаат. Сметаш дека имаме шанси против нив? Па добро, како и што се очекуваше и како што очекувавме ние, Хрватска Исланд одигра еден таков неизвесен натпревар, каде што натпреварот се реши во едно, за мене, 2-3 минути го решија задните, не знам, од 55-та минута, каде што направија разлика Хрватите. Беше неизвесен меч, знаеме со каков квалитет располагаат двете селекции, сме играле доста со нив. И ние ќе се спремиме најдобро што може да го дадеме она од нас што се очекува, па ќе видиме. Разликата е во квалитетот. Сега со нови поволности за корисниците на картичките Верна. Само на бензинските на Макпетрол.